ковие предпланени борби. Се враќа Костецки. И сега да видиме, се е во најдобар ред, веројатно. Може да започне борбата во категорија до 90 килограми, помеѓу Липари од Италија и Костецки од Полска. Италијанецот во црвен дрес, полјакот во син дрес. Секако за оние наши гледачи, за едно по-добро разпознавање. Обиде таму жестоко, но успеа од неговата преградка да избега Липари. Сега се обидува таму Липари да изведе своја акција, но се најде под Костецки, ја продолжува својата акција, многу убаво. Дали ќе успее таму да го тушира својот противник, сепак не успева, но ми се чини дека освои вкупно 5 поени во серија. Колку што може да забележам на семафорот, усвоени само 4, или пари има 2. 4 спрема 2, моменталниот резултат води полјакот Костецки. Ја продолжи својата акција Костецки. Барен според она што можеме да го забележиме, и двајцата борачи ризикуваат со овакви атрактивни зафати или потези, како би ги нарекол, но токму на нивна акција. Полјакот Костецки во стил на Денис Родман, гледате офарбана на неговата коса. Неизвестно ќе биде во овој дуел, 4 спрема 3 води Костецки. Има доста до крајот. Една минута и 10 секунди до крајот, останува водството на Костецки од 4 спрема 3. Ќе му биде доволно, но доколку издржи во последните 60 секунди. Или Пари Виченцо од Италија покажа своји квалитети.
Но тактички Костецки ја чува ова минимална предност, која може доста ризично да биде. Но в поен сега 5 спрема 3 го зголемува своето водство и ја продолжува својата акција. Знае дека само на ваков начин може и побрзо и да одминува времето предвидено за оваа борба, всушност да ја сочува таа предност. Момент. Крај на борбата, победа на Костецки од Полска со 5 спрема 3. А сега се селиме на душекот. А?